Во Радовиш, син направил голем греф, го тепал татка си додека не изгубил свест. Инцидентот се случил вчера попладне во семејниот дом на таткото и синот, а причината која од синот направила монструм се парите. Тој од таткото сакал да го земи и она што 70 годишниот старец го немал. Откако последните пари што таткото ги имал, на синот му се виделе малку, крвнички удрил по родителот. Го тепал со раци и со стап, се додека старецот не изгубил свест. На повик на соседите, интервенирала и полицијата, пошто синот е приведен, а таткото испратен во болница. Повредите биле сериозни и тешки, па од Радовиш старецот итно е испратен за штип. Неговата физичка состојба во моментов е стабилна, но човекот не можел да се соземе од чокот дека овде завршил поради детето за чија безбедност и благосостојба се грижел цел живот. Целиот инцидент го расчистува Радовишката полиција, но во случајов конкретна причина зошто на синот му требале пари е најмалку важна. Важен е гревот на кренатата рака која завршила врз образот на родителот.